Почитувани кавадарчани, изминатите 4 години се работеше вредно и напорно. Кавадарци имаше силна поддръжка от централната власт. Затоа успеявме да реализираме голем брой на проекти в купна вредност от 11 милиони евра. Тая силна динамика мора да продължи и понатам. Кавадарци, како индустрийски град и како втор град според извозот на Македония, има насущна потреба от въведуване на природен газ. Клучниот проект в наредните 4 години ще биде газификацията на община Кавадарци. Примерната газоводна линия, изградена от владата на социал-демократскиот сојуз, вече поминува из община Кавадарци. Како нова локална власт, ще ги поврзиме со газ институциите, компаниите и семействата на територията на община Кавадарци. Кавадарци е и земјоделски край, во кој клучна земјоделска гранка е лозарството, со која се занимаваат голем број на граѓани од нашата општина. Нашата цел е да им помогнеме на земјоделците во Кавадарци да го подигнеме нивниот стандард. За таа цел ќе изградиме регионален откупен центар, на кој ќе доаѓаат купувачи од земјава и регионот со цел решавање на проблемот со откупот и цената на грозјето. Нашата цел е младите да ги задржиме овде, да живеат, работат и творат во општина Кавадарци и да бидат клучните двигатели на развојот. Токму поради ова, ќе отвориме бизнес центри со кои ќе ги поттикнеме младите да бидат креативни и да отворат собствени бизнеси. Една од најзагадените општини во Македонија е општина Кавадарци. Токму поради ова, наши клучни политики во наредниот период ќе бидат зелените политики, во насока на намалување на загадувањето, како и на негативните ефекти од истото. За таа цел, ние ќе ги изголемиме зелените површини во градот, ќе поставиме зелени зидови на места кои се близко до индустријските зони и места кои значително се загадени. Ќе стимулираме користење на велосипеди, електрични скутери, значително ќе ја засилиме контролата на компаниите кои загадуваат, ќе направиме регистар на загадувачи. Кавадарчани заслужуваат да живеат во здрава и чиста животна средина. Кавадарци исто така е еден од градовите каде што не се врши третман на отпадните води. Третманот на отпадните води во Кавадарци ќе биде трајно решен со изградба на пречистителна станица, со што ќе се намали загадувањето на реката и ќе се подигнат стандардите за заштита на животната средина. Ова се најдобрите проекти за Кавадарци, ова се најдобрите проекти за вас, Кавадарчани. Бензинска пумпа ДМД Ойл.